Неодамна спроведено истражување покажало дека одредени намирници кои луѓето секојдневно ги консумираат го скратуваат животниот век. Истражувањето било спроведено во соработка со над 5000 лица и покажало дека луѓето кои јадат пржено или црвено месо, сладка храна, бел леб, путер и павлака имаат двојно поголем ризик од прерана смрт и тешки заболувања. Исхраната базирана на брза и нездрава храна влие на луѓето ни светот, а во одредени земји веќе се соочуваат со последиците. Во Британија, така наречената западњачка храна влијае на тоа годишно оваа земја околу 94.000 жители да заболуваат од срцеви болести. Истражувањето е направено над 3775 мажи и 1575 жени, просечно на возраст од 51 година, во периодот од 1985 до 2009 година. Нивната здравствена состојба била следена низ болничките наоди, а на секој 5 години научниците откривале дека стапката на смртност и хронични заболувања расте помеѓу учесниците. Од вкупниот број испитаници само 4% доживеале нормална старост. 12% од испитаниците кои се хранеле со нездрава брза храна доживеале мозочен или срцев удар, додека 3% биле жртви на кардиоваскуларни болести. Често во Урбан Стила и вие во Осумка зборувате за здравиот начин на живот и пред се здравата исхрана. Сето тоа го споивте во вашата книга 28-дневен програм од доктор Билан. Што опфаќа овој 28-дневен програм? 28-дневниот програм значи добра прилика да седат некои здравствени проблеми, да започне лекувањето на голем број современи хронични болести од кои страда современиот човек денес, да се сменат многу лоши навики, да се научи како понатаму треба да се живее, како да се организира денот, како да се организира работното време, како да се организира целата фамилија за да направат здрави промени во кај секој член на семејството, како да се помогне на одреден член на семејството за да совлада некоја одредена потешка болест или да постигне целта на лекувањето, како да се организираме од финансиски аспект, од социјален аспект, од психолошки аспект, од здравствен аспект. Значи, програмата е интегрална, значи, содржи се, абсолютно се, кога станува збор за животен стил. Заради тоа што ова значи лекување со животен стил. Јас ја напишав книгата заради тоа што животниот стил не можам да го препишам на рецепт и не може да им го дадам на пациентите додат да си го земат, да го подигнат или да го купат од аптека. Голем број современи хронични болести. Остеопорозата, проблеми со дигестивниот тракт, проблеми со хронични заболувања на црниот дроб, алергии, анемии, остеопороза, проблеми со коскено-зглобниот систем, проблеми со мускулите, проблеми со дебелината, проблеми со поремечени хормони, голем број гинеколошки проблеми и така натаму, и така натаму. Но тоа не значи дека 28-дневниот програм е резервиран само за болни луѓе. Тој е резервиран за сите луѓе. Поготово оние кои што се уште сметаат дека немаат здравствени проблеми, а сепак практицираат нездрави животни навики. И јас ми се чини во вашава емисија неколку пати сум напоменала дека луѓето не треба да чекаат негативен мотив да се сменат. Треба тоа да биде позитивен мотив.
позитивен мотив значи промена на подобро, одржување на собственото здравје, значи заштита, да не чекаме да се наруши здравјето, а потоа да го лекуваме. Тоа е веќе негативен мотив. Кога луѓето ќе посакат да се сменат заради некој негативен мотив, тоа многу потешко им доаѓа и потешко го спроведуваат, заради тоа што тогаш немаат многу време за прилагодување. Прилагодувањата треба да ги направат многу поврзо и многу подрастично. И сето тоа делува на нивната психолошка состојба. А психолошката состојба пак е директен фактор кој што влијае на телесното здравје. Сето тоа е така поврзано, што не може едно без друго. Значи, ние не можеме да го третираме телото, а да ја занемариме духовноста. Програмата опфаќа здрав начин на исхрана и во тие 28 дена во детали опишани се сите рецепти на подготовка на храна кои што треба да се спроведат за тие 28 дена. Доручек, ручек, вечера. Како да се набави, од каде да се набави, количини кои што се потребни за да се набави храната. Значи, тоа е многу улеснителна околност. Не треба да се мисли што да се сготви денес, што да се сготви утре. Значи, имате секој ден што и на каков начин да се подготви. Кога ќе се помине таа 28-дневна програма, тогаш може повторно да се повтори истата, ако се уште не е пациентот или кандидатот способен за сега самиот да креира своја програма според принципите на оваа програма, според принципите на осумка. Ако се уште не е подготвен, тогаш повторно може да ја поминува од почеток 28-дневната програма. Веќе за четвртиот, петтиот ден ќе дојде во состојба да мора да направи консултација со својот матичен доктор, бидејќи и таблетите кои што предходно ги земале за регулирање на крвниот притисок ќе треба да се намалуваат или да се исфрлат. Уште од првиот ден веќе ќе мора да направи консултација со својот матичен доктор, ако земал терапија за регулирање на шеќер во крвта, заради тоа што веќе од првиот ден ќе почне да се стабилизира нивото на шеќер во крвта и треба терапијата да почне да се намалува или пак да се исфрла. Некаде петтиот, шестиот до десеттиот ден ќе дојде до стабилизација на нивото на масти во крвта и до стабилизација на многу параметри во крвта кои што предходно биле пореметени. Во овој 28-дневен програм во детали исто така пишува за начинот на вежбање, а јас го замолив Сифу Предрак да направи свое дело. Тој го издаде неговото дело «Спознание на изворот», во кој што пак во детали опишува како треба да се вежба, да се почне со вежбање и да се заврши за овие 28 дена. Бидејќи програмата, најголем процент од програмата е посветено на начинот на исхрана, меѓутоа за да се комплетира, мора пациентот да работи и одреден тип на вежби, телесни и психотелесни вежби. Оние пациенти кои што не се подвижни почнуваат со ментално вежбање и постепено поминуваат во вежбање и на телото. Оние кои што може телесни вежби да изведуваат, пак се објаснува на кој начин да ја отпочна таа работа, или пак оние кои што се здрави и сакат едноставно да го сменат, да ги сменат лошите навики кои што би ги одвеле во некоја болест, пак и за нив се наведува како, кој начин на вежбање треба да го применуваат за да го заштитат своето психичко, но и телесно здравје, за да нема последици од така наречено лошо вежбање. Значи, програмата е целосна, предходат некои начела за подготовки на пациентот, како да се отпочне програмата, значи што предходно треба да се направи и кога да се почне за да ги почувствуваат максималните ефекти. Ви благодарам многу, слушнавме на вистина многу проблеми кои што здравствени проблеми кои што ги решава овој 28-дневен програм и на вистина верувам дека нашите гледачи добија мотив плюс да почнат уште денеска да живеат здраво и да се хранат здраво. Ви благодарам. Благодарам на вас. Главна тема во денешното издание ќе биде добриот стил. Како да изгледате и да се чувствувате убаво, ќе слушате препораки и совети од нашата врвна дизајнерка со префинет вкус. Мила Кадриу, добро ни дојдовте. Добро најдов. Најпрво разговорот би сакала да го започнам со темата која што е навистина актуелна периодов, тоа се матурските вечери. Со какви замисли доаѓаат, какви модели најмногу бараат и кои се вашите совети кога се кое во прашање гардеробата за оваа вечер? Значи сега токму сме во период пред матурите. Значи е голема гужва. Иако навашките веќе нели почнале порано, значи предлажам кај матуранките да доаѓаат со свои идеи. И тоа повеќе нели од
тоа што имаат гледано по интернет, значи, нели, светските звезди што носат, какви материјали, какви кројки и така натаму. Има доста барања, значи се обраќаат кај дизајнер дефинитивно. Во споредба со минатата година, значи се доста посмирени. Ланската година се бараше, значи по театрални би ги нарекла, значи фустани. Оваа година се доста примен. Значи се бараат појаки бои дефинитивно, рачни одвес се враќа доста. Мислам дека долгите доминираат, кратки фустани имаме помалку барање. Во развиените култури низ светот постојат ритуали со кои жените ја нагласуваат својата убавина, со цел да достигнат врв на женственост по нежниот полез премен на разни експерименти, кои неретко се многу болни. Еве кои се најбизарните ритуали. Одредени бурмански племиња го сметаат долгиот врат за символ на женственост, затоа уште од мали нозе девојчињата се приморани да носат тесни метални огрлици околу вратот. А како растат, расте и висината на огорлицата, која има задача да им го издолжи вратот. Многу болен ритуал кој го изведувале богатите жени во античката Кина подразбира деформација на коските на стапалата, како тие би биле што помали. Малите стапала според нив биле најголем символ за женственост. Стапалата на децата биле завиткувани во завои и ткаенини, што помагало со нивниот раст да се деформираат коските и стапалото да остане мало. Исто така, луѓето во Кина слуста и секретот од полжавите ја мачкале на своето лице, што нивната кожа ја правело мазна. Според нив, слуста од полжавите содржала алатонин и ја хидратира кожата. Оваа состојка денес се користи во кремите и другите антиејдж козметички препарати. Во Велика Британија пред неколку века жените голтале црви, за да останат витки и да можат да облечат корсет. Паразитите ја јаделе храната во нивниот организам, но и сериозно го загрозувале нивното здравје, па затоа многу млади заболувале од тешки болести. Исто така, корсетите кои ги носеле биле изработени од коскиот кит, а биле толку многу стегнати што често се случувало да се кршат ребрата на жените. Некогаш бизарно, денес вистински тренд – риби кои ја грицкаат изумрената кожа. Овој ритуал за прв пат настанал во Турција. Таму постојат многу јавни базени со риби кои ја грицкаат изумрената кожа од телото. Во денешно време овој ритуал е популарен во многу европски земји и е наречен fish spa, а рибите ја грицкаат само кожата од стапалата. Вашата професија ви налага да сте често со дами кои што се грижат за својот изглед и сакаат да изгледаат убаво. На што све се спремни жените за во име на својот добар изглед? Дали често барат, например, претесни фустани или гардероба во која ќе изгледат убаво, но нема да се чувствуваат удобно? Моето прашање е, на што се жените се спремни, дали се спремни да ја жртвуваат собствената комоција за сметка на добриот изглед? Па, дефинитивно би се согласила, значи дека доста жртвува за изгледот, значи почнувајќи од косата, од облеката, па се до кондурите. Значи најбитно е да знае што сака и да знае да го носи. Значи некогаш и да е тесно и да е долго, а не може да се движи, ќе се снајде. Тоа е техника, нели, на одење тие 15 минути што би се рекол, нели, треба да проба. Али доста жртвуваат. Кога збориме веќе за корсетите, значи корсетот или се носи тесен или нема друг начин, али жртвуваат. Мислам дека жртвуваат и се согласувам до нека. Така, го оправдувате ли тоа? Треба ли да се биде, да се чувствувате подобро во собствената облека или е поважно да се изгледа добро? За битни настани, значи за, нели, различни свечености, да, би требало. Значи нема да можете, нели, со комодни, нели, комодна облека да идете на некој специфичен настан. А во однос на секојдневната облека, да. Значи на секојдневната облека е, не би советувала. Прва би се осетила убаво, па после, нели, изгледот. Али за вечерни прилики, да.